Националната установа Музеј на општина Гевгелија доби реновирана фасада преку проектот за реконструкција на фасади на значајни објекти од старата градска архитектура. Пред две години оваа установа го врати стариот лик и автентичноста и овој објект зазема посебно место во историскиот развој на Гевгелија. Националната установа Завод за заштита на споменици на културата и музеи во Струмица е институција која што е регионална и надлежна за градот Гевгелија. Можам да кажам дека во градот Гевгелија има повеќе споменици на културата кои што се заштитени со решение. Досега имаме изработено повеќе проекти за конзервација и дел од нив, односно поголем дел од нив, реализирани. Музејот, односно објектот во кој што е сместен музејот во Гевгелија, има изработено проект за конзервација и истиот е реализиран.